Важно човеково право е да бираш и да бидеш биран. Жените во нашата држава имаат право да го користат ова човеково право од 11 август 1945 година, од кога имаат право жените и полнолетните девојки да го користат ова човеково право, дури после нив имаат и многу европски земји што дотогаш го немале тоа право. За таа цел, јас им порачувам на девојките полнолетни и на жените да го искористат ова своје демократско право, како човеково право, да излезат, да го искористат, да гласаат и да можат да бидат и гласани. Со тоа го користат своето право, човеково право, жените како равноправен субјект во општеството. Со тоа даваат можност нашата држава, Република Северна Македонија, да се најде таму каде што и е и местото. Тоа е Европската заедница, европските пријатели, таму во Европа, во Европската заедница, полнолетните девојки и сите жени да го искористат своето демократско право, да излезат на гласање, со тоа ја зацртуваат и днината на нашата држава. Таму каде што заслужуваме, тоа е Европа.